Во една од бараките кај општина Центар е сместено подрачното деление на Државната изборна комисија, во кое се собираат потписи за идните кандидати за председател на државата. Во оваа просторија може да се потпишат жителите на Центар и на аеродром. Ова овде е само за Центар и за аеродром, тоа е многу. Мислам, многу е далеко на луѓето од аеродром да дојдат овде. Зошто нема таму, не ми е јасно. Сретнавме и граѓани од други општини што се обидуваат да го дадат својот потпис на ова место, но безуспешно. Кога е веќе Центар, кој да е овие без разлика, ние сме од Скопје. Без разлика, дали е тука, дали сега ја треба да идам таму, да го имам време и така натака. И така да многу луѓе се откажуваат од тие работи. Но мнозинството не се соочиле со потешкотија. Ја тука живим, не знам појма, мен ми е лесно, појдаме у парк, видовме. Политичката партија Левица си поставила штанд непосредно до бараката. Активисти ги повикуваа граѓаните да се потпишат за нивната кандидатка за председател, професорката Билјана Ванковска. Тоа не е голем хендикеп што нема отворено ДИК канцеларија во аеродром. Тоа е голема срамота една општина од 100.000 да нема канцеларија, исто и Ѓорче нема канцеларија. Во Карпош се потпишуваат, канцеларијата во Карпош е на многу непристапно место. Луѓе со инвалидитет ни се жалат дека не може да се качат за да се дадат потпис. И ова е еден вид на саботажа на процесот на собирање потписи, кои што големите партии нормално го прават за да бидат единствени на политичката сцена, бидејќи се плашат од конкуренција. Споменатото подрачно деление на ДИК за општина Карпош е во објект во населбата Козле, сместен на врвот на ова ридче. За граѓаните да го дадат својот потпис, треба да ги искачат скалите што водат до влезот. Таму пак има монтажна рампа за да може да се влезе со количка. Но и покрај тоа што надлежните се критикувани поради отежнатата пристапност на местово, граѓаните со кои поразговаравме не гледаат поголем проблем. Скалите се предизвик, нели, кој што треба да се совлада. И сега што сме успеале со скалите, веројатно ќе успееме и со потписот. Тие што сакат, местото е тука, секојаш било овде, секој сме гласале. Например, ние сме од Нерези, па идеме до овде, гласаме, не е проблем за тоа. За воја на вистината, има и спореден влез со асфалтирана стрмна уличка, но таа води до мал и преполн паркинг пред детска градинка сместена во истиот објект. Раздвижено беше и во бараките кај општина Киселавода. Тука наидовме на соговорничка која отвори нови аспекти за начините за собирање потписи. Нашите што останаа тука се возрастни луѓе. Кој возрастен ќе може да си дозволи, не можат, немоќни се. Ако се одеше од врата на врата и ако се собира гласање за болни, значи има начин, нели, како што е за претениците. Зошто сега тоа не се спроведе? Па нека биде реално, нека биде правично за овој народ кој е во години. Од Државната изборна комисија објаснуваат дека еден граѓанин може да го даде својот потпис за сите кандидати, но само поеднаш. Се ажурираат сите дадени потписи навечер и затоа са бајле го имаме резултатот, навечер немаме, бидејќи преку ноќ се ажурира, значи еден кандидат може за секоја листа да потпише посебно. Председателот Александар Даштевски објаснува и зошто граѓаните може да се потпишат само во подрачното деление или канцеларијата на ДИК, што го покрива нивното место на живење. Во подрачните канцеларии се потпишува и таму се водат изводите од избирачки списоци, кои ние постојано, перманентно ги ажурираме и ги имаме точните податоци, а не се води целиот избирачки список за целата држава. За условите во објектите во кои се сместени просториите на ДИК, Даштевски одговорноста е префрла на општините за кои вели дека ги користат поубавите простории, а старите и ги оставаат на ДИК. Сметам дека ќе треба да се направи во понатаму преговори со локалната самоуправа да се добијат подобри простории за да се сменат и условите. Во главниот град, Државната изборна комисија има подрачни оделенија во Центар, Карпош, Газибаба, Киселавода и Чаир, што ги опфаќаат соседните општини. Тие се дел од вкупно 35 одделенија и канцеларии на ДИК во земјава, во која има 80 општини.